Завршува изградбата на мини езерцето во река Отиње, која се наоѓа на горниот дел во близина на јавното препријатие Исар. Хортикултурно ќе го средиме од левата и од десната страна, поставуваме заштитна ограда околу самото езерце. Веќе едната заштитна брана е направена, ќе ја правиме и втората, така да за многу кратко време ќе биде направено езерцето, кое што ќе служи и како таложник за собирање на сето оно што ќе го донесе Отиња, а и ќе служи и за регулирање на водата, за пуштање на водата во минор коритото на река Отиња. По 11-ти пат во уредувањето на Отиња се вклучи и администрацијата, но денес работеа со посебно задоволство. Посебно задоволство ни е да учествуваме во оваа акција, ради тоа што овој дел е фактички дворот на нашата организација. Ова ќе биде едно прекрасно место, ќе биде тука многу фино за и шетачите, за граѓаните и ќе изгледа и нашата организација поубаво и сите овие згради ќе добијат едно поубаво катче. Во меѓувреме тече тендерска постапка за изградба на бунар на оваа иста локација. Ќе скопаме еден бунар, да во моментите кога нема вода река Отиња, преку бунарот ќе ја пуштиме водата да тече во речното корито на река Отиња да се задржи тој принуден минимум кој што треба да го имаме како општина. Променетиот лик на коритото на Отиња е на задоволство на сите граѓани. Одлично, одлично. Се слагате? Секој ден, леѓе со кучето, секој ден спаса. Добро е, нема што се каже, буредо е, супер е. Се што е поубаво, мора да е убаво. Многу убаво, сине, многу убаво. Поради интензитетот на работата, целиот овој дел треба да биде завршен за десетина дена.